Утрово со бајрамската молитва на исламските верници во Македонија и во светот започна да се празнува големиот исламски празник Рамазан Бајрам. По едномесечниот пост, во кој верниците се воздржуваа од храна и пијалоци од зора до зајди сонце, денес во сите џамии се служи утрински Бајрам намаз. Годинешниот Рамазан Бајрам беше одбележан и во Исламскиот центар на Ахмадија муслиманската заедница во Пехчево, од каде членовите упатија честитки со желба за толеранција, хуманост и вистински вредности за најголемиот муслимански празник на сите верници. Имамот пак на Ахмадија муслиманската заедница Васим Ахмад во своите честитки до сите муслимани се осврна на пораките за мир и прекин на војните во Палестина и Украина. Ассаламу алейкум рахматуллах. Ово е наш данас рамзански Бајрам. Ово е благ дан. После месец дана Рамазан, Аллах нама наградио да ови постачи, ови верници кои су постили и за остали муслимана, он наредио еден дан да ви можете да данас славите и Божје задоволство е данас да ми поједемо и да не постимо. А до јуче био задоволство да постимо. Тоа се показуе да покорност е клуч за сви успеа. Када Аллах каже постите, ми постимо. Када он каже не, немој да постите, ми не постимо. И тоа е тај ствар. И ја желим свима ово бајрамски радост, ја желим ово све, ово Бајрам Мубарек за сви ови наши граѓани, сви муслимани у широм свету и молимо нека Аллах помаже ови луѓи кои имају проблеми као ови народи из Палестина, из Газа, и да тамо буде мир, исто Украин, било гдие су ратови, да тамо се ствара мир и да луѓи треба да научи да живи као луѓи и да не вако се ратују или да убијају луѓи и да нека буде радост и среќа свугдие. Салам алейкум. Селаму алейкум. Денес е наш голем празник Бајрам. Сакам да им го честитам празникот, денешниот празник на сите муслимани од Пехчево, од Берово, низ целиот свет. Ви посакувам се најдобро, многу здравје, среќа и благосостојба во вашите домови и посакувам секогаш да бидеме сплотени, секогаш да бидеме сплотени не само во денешниот ден и во текот на целата година и во целиот живот. Селам алейкум. Еве, ни пристигна и Рамазан Бајрам. Сакам на сите наши браќа муслимани и муслиманки во целиот свет да им го честитам Мубарек Рамазан Бајрам. Така, сакам да ја искористам и честа да пожелам и да му посакам Мубарек Бајрам на нашиот халифа Мирза Гулем Ахмад. Така, на сите браќа, наши Ахмедија, посебно сакам да им го честитам Мубарек Бајрам. Бидете поздравени и увек и секогаш да бидеме здрави, живи, берекетни, со нафака и со мир во целиот свет. Алейкум селам. Во месецот Рамазан верниците подготвуваат богата трпеза. Баклавата се подготвува ден претходно, а денеска на Бајрам домаќинките подготвуваат разни богати јадења. Рамазан, деветиот месец во исламскиот календар, воедно е и месец на почетокот на објавата на светата книга Куранот. Поголемиот дел верници од исламска вероисповед овој празник го слават три дена. Рамазан Бајрам е ден кога се сретнува моќта на богатите со слабоста на сиромашните во љубов, милост и правдина. Ден кога сиромашните се радуваат во удобностите на животот, ден кога роднините се сретнуваат во благодет и внимание еден за друг, ден кога муслиманите се соединуваат со молитви и меѓусебни посети, ден кога пријателите ги оживуваат мостовите на љубовта и елементите на блискост, ден кога благородниот дух ги простува грешките на другите и се соединува по разделбата. Првиот ден од Рамазан Бајрам е неработен за сите граѓани на Република Македонија.